Цялата на вашата денешна посета на Сабор Куманово? Денешната посета на Сабор Куманово е во рамки на планираните посети за сите сектори за внатрешни работи во Македонија, со цел запознавање со безбедносната состојба на самиот терен, запознавање со приликите во секторот за внатрешни работи Куманово и секако подршка на вработените за извршување на своите професионални обврски и задачи по на законот и заштитата на Уставот на Република Македонија. Друго нешто? Повлека? Прашања, не имате? За сега безбедностната состојба е стабилна. Она што Сабор Куманово нормално како активности го превзема е секако во рамките на нормалните активности на полицијата. Не очекуваме некои големи проблеми да се појават, така што се надевам дека и понатаму ќе остане вакво состојбата. Очекувам да ме информира дополнителниот заменик началник за состојбата, бидејќи како што е вообичаената пракса очигледно на министерот Спасовски да наредува на началниците на Сабор Куманово кои тој ги постават на Саборната низ Македонија да не ме пречекуваат, да не бидат присутни кога јас доаѓам. Убеден сум дека наводните денешни неодложни обврски на началникот на Сабор Куманово поставен од привремениот министер Спасовски не беа толку неодложни да не може да биде тука за да се видиме и да поразговараме за безбедносната состојба од интерес на граѓаните на Република Македонија. Ова само покажува кои се тенденциите и со што се за жал ќе се сретнуваме во идниот период до формирањето на политичката влада во Република Македонија. Веќе полова време што ќе ви се најавува вториот мигрантски грандан, за жал дека ќе се наоѓаме со од аспект на мигрантската криза ние будно ја следиме состојбата, ги следиме состојбите и во Северна Африка и на Блискиот Исток, состојбата во Грција и во Турција. За сега званично така наречената западнобалканска рута е затворена, но незвонично ние постојано имаме миграција и поминување на илегални мигранти. И поголемиот дел од активностите на полицијата, со тоа вклучително и на Сабор Куманово, е насочена кон пронаоѓање на кримичарските групи. Имавме пред една недела една активност во селото Лојане, која успешно заврши. Благодарам на колегите од Сабор Куманово и од граничната полиција за таа добра активност. Исто така, ние нема да, не постои можност 100% да ја спречиме илегалната миграција, но доколку дојде до поголем бран на организирано движење на мигрантите, односно наплив од Северна Африка и Блискиот Исток, полицијата и воопшто Република Македонија се подготвени за еден таков предизвик.